Трајков поради овој прекршок. Ќе биде добро да видиме што се случи во 16-тникот. Еве оваа ситуација. Преку себе Павич ја исфрлаше топката. Неконтролирано движење и остана раката во воздух. Намера апсолутно нема. Топката од неговата нога удри во раката на Павич, факте. Мислам дека Гоцевски ова можеше со чисто срце да го квалификува како најстрога казна. Пред се за тоа што не го погоди топката случајно во нога Павич, па да се одбие во рака, туку свесно ја играше. А сега Ристовски.